Буџетот на Штипската клиничка болница годинава е 412 милиони денари, или 82 милиони денари поголем од лани. Најголем дел од финансиските средства се наменети за личен доход на вработените, лекови, интервентната кардиологија, како и набавка на медицински материјали. Она што исто така е значајно за пациентите од источниот регион, а е предвидено во годинешната програма, е реконструкција на вториот дел од физикалната терапија, за што се одвоени 2 милиони денари. Тоа е делот каде што се лекуваат пациенти во кади и една амбуланта. Значи, за овој дел ќе бидат се планирани 2 милиона денари, со тоа да ќе заврши втората фаза од реконструкција на физикалната терапија. 2018 година ќе одиме кон третата фаза, а тоа е реконструкција на делот каде што, така наречен вежбална, каде што вежбаат пациентите под стручен надзор на нашите стручни физиотерапевти. Воведувањето на нови методи, обука на стручниот кадар и набавка на нови современи апарати на урологија, ортопедија и хирургија е приоритет и годинава на Штипската клиничка болница. За овие нови методи се потребни и средства во смисол на набавка на апарати, така да болницата планира над 7 милиона денари во набавка на апарати, се со цел да се подобрат и здравствените услуги и да се зголемат здравствените услуги во клиничката болница. Во последните неколку години Штипската клиничка болница постојано забележува зголемување на буџетските средства како резултат на одговорното и домаќинско раководење, велат менаџерите на оваа институција. На 250.000 потенцијални пациенти од истокот во 2018 година здравствена услуга ќе добиваат во новиот современ клинички центар, за кога е и предвидено да заврши изградбата на истиот.